Освојувачот на Купот на Македонија, екипата на Вардар, официјално го договори Ибрахим Осо Себикан. Се работи за фудбалер од Нигерија, а кој настапуваше во Брера Струмица. Стави потпис на двегодишен договор со Вардар, а настапуваше за освојувачот на Купот на Македонија на подготовките во Словенија. Работнички е посилен за Виктор Велковски, кој се договори на соработка од една година. Романтичарите добиваат искусен дефанзивец, со што ќе се засилува првата зона за предизвиците во новата сезона. Претходно беше дел од Туран во Казахстан, а има настапувано за Вардар, од каде и потекнува, Пелистер, Љубанци, за екипата на Скопје, Победа и Штипска Брегалница. Има настапувано и за неколку други екипи во странство. Во минатото беше дел од Работнички во сезона 2019-2020. Кристијан Нацковски е ново име во Тиквеш. Прволигаш од Кавадарци претходно го врати голман Стефан Тасев, го договори Дарко Илиевски. Второлигаш од Шкендија Рачиново се засили со 19-годишниот Десна Адили, кој доаѓа од Работнички. Адили беше дел од репрезентацијата на Македонија до 17 години.